Поранешниот градоначалник и сегашен министер за транспорт и врски Благој Бочварски да одговори на штипската јавност колку пари има во општинската каса и што со ветените проекти, прашаа денес на прес од ВМРО ДПМН. Во име на Советот на Општина Штип и во име на целокупната штипска јавност, ја користам оваа прилика да упатам прашање до досегашниот градоначалник на општината, господинот Благој Бочварски, за состојбата на општинската каса. Со оглед дека станува збор за пари на граѓаните и основен предуслов за функционалност на општината, бараме од господинот Бочварски да даде образложение во каква состојба се наоѓа буџетот на општина Штип, колку долгови се генерирани во изминатиот период и дали се оставени доволно средства за идна реализација на оние проекти кои беа ветени, но останаа нереализирани. На ова реагираше до вчерашниот градоначалник на Штип Благој Бочварски. Буџетот на општина Штип е во добра кондиција за редовно и навремено да се сервисираат сите обврски. Тоа што е најважно е дека средствата оставени во општинската каса се за пет пати повисоки отколку што наследив кога ја презедов функцијата градоначалник. Поставивме нови стандарди за водење на институцијата. Работевме напорно на изработка на големи проекти кои го придвижија градот напред. Изградивме детска градинка, мост на реката Брегалница. Изградивме и реконструиравме над 50 улици и локални патишта со околу 18 километри должина. Изработен е инфраструктурен проект за гасификација на Штип со должина од 21 километар. Стои во реакцијата на Бочварски.